Диаметрално спротивни се ставовите на директорите на двете државни компании од енергетскиот сектор, ЕСМ и МЕПС, околу тоа дали ќе се влоши енергетската криза и дали ќе има рестрикции или не. Директорот на ЕСМ Васко Ковачевски тврди дека ниту ќе има покачување на цената која ќе ја плаќаат граѓаните, ниту пак има рестрикции. Производството е стабилно и допрва ќе се зголеми со вклучување на речиси сите капацитети со кои располага државата. Од денеска е во функција и блок 2 во рек Битола. До петокот наутро беше во функција рек Осломи. Сега се прави пауза, ќе се прават сервисни активности и од 15 ноември повторно рек Осломе со снага од 80 мегавати ќе биде ставен во функција. Од 1 ноември ќе биде во функција и хидропотенцијалот во Маврово, затоа што во изминатите 60 дена беше во редовни ремонтни активности за подготовка за производство на енергија во нареден период, значи оттаму имаме дополнителни количини на енергија. И на крајот, она што денес го разговаравме во владата, трае веќе повеќе од месец дена, тоа е можноста да се вклучи ТЕЦ Неготино во системот на производство на енергија. Ковачевски тврди дека со дополнителното производство на ЕСМ ќе има струја и за стопанството, а не само за домакинствата. Имаме објавено јавна набавка и очекуваме ве повторната објава да биде успешна и да набавиме јаглен, кој што ќе значи дополнително производство на енергија и таа дополнителна енергија да се пласира преку отворениот пазар до стопанството, односно институциите, и со тоа да го стабилизираме пазарот, односно берзанските цени во државата. Со колкави залихи на јаглен располага ЕСМ и колку време би можеле тие да се користат за рек Битола да работи под полн капацитет, прецизен одговор нема. Квалитетот и резервите ги исполнуваат планот, го исполнуваат планот за производство за грејната сезона 2021-2022 година. И уште еднаш ќе потенцирам, нема опасност од немање на количество на енергија за домакинствата и можни рестрикции. Владата контра МЕПСО. Струјата се повлекува од Европската енергетска мрежа поради приватните компании кои не успеале да набават доволно количество и тие треба да платат. Во однос на повлекувањата на електрична енергија од регионалните системи, ви информираме дека постојат правила за балансирање кои произлегуваат од Законот за енергетика. Во нив е јасно утврдено дека операторот на електропреносниот систем им фактурира на учесниците на пазарот на електрична енергија за настанатите отстапувања од најавените физички трансакции по цени пресметани во согласност со методологијата за пресметка за надоместок за услугите на балансирање утврдени во правилата за балансирањето на електроенергетскиот систем. Ова значи дека тие потрошувачи што правеле дисбаланси испорачувајќи помалку струја, ќе треба да ги подмират трошоците за настанатата состојба. А информациите на Телма се дека ЕСМ во моментов има производство од околу 160 мегавати на час. Само из илустрација, вчера за еден час беа потрошени 385 мегавати повеќе од колку што беа произведени и увезени. За да се одржи енергетскиот систем, МЕПСО превзема без најава електрична енергија од Европската електрична мрежа. И поради тоа веќе се пристигнати 4 опомени од централата во Женева, Швајцарија. Само во саботата превземени се речиси 6000 мегавати за кои МЕПСО е должен 1,2 милиони евра, а таа сума вчера е повисока. На крајот на месецот МЕПСО ќе треба да плати над 15 милиони евра кон производителите на струја во странство, со што се доведува во прашање ликвидноста на државната компанија. Според нашите пресметки досега, направени се некаде околу 10 милиони евра, што ние во половината на ноември треба да ги платиме кон тие што сме отстапиле. А ако продолжи трендот вака со зголемување, еве овој ден типично зголемување, значи може да бидат над 15 милиони евра, што ние во средината на ноември треба да ги платиме кон Европа. Од МЕПСО бараат од владата финансиска помош од 30 милиони евра со кои би се покриле загубите, на што владата одговори дека тоа е можно после изборите и доколку се усвои таква одлука.